Почитувани, денес ќе посочиме уште неколку аспекти поврзани со ребалансот на буџетот што го предложи владата. Со вака изменет буџет, заврши приказната за развоен буџет што владата на големо им ја продаваше на граѓаните од почетокот на годината. Целиот буџет се крати за 4,6%, ама парите за капиталните инвестиции, за железница, за патишта, за училишта, за здравство, се кратат за 20% или за 5 пати повеќе. Тоа јасно покажува што е најважно нова влада, впрочем истото го гледаме веќе со години. Со вака изменет буџет, ВМРО-ДПМН е поставува дилема пред граѓаните, дека мора да се крати или од платите, од пензиите, од социјалната помош, од социјалната помош и субвенциите, или мора многу да се крати од капиталните инвестиции, од парите за железницата, за патиштата, за училиштата, за здравството. Тоа е лажна дилема. Не мора да биде така. Владата се откажува од се, ама не од трошењето за она со кој купува рейтинг. Секогаш кога граѓаните ќе видат реклама на владата, треба да се сетат дека на владата поважни се нејзините реклами од здравјето на граѓаните. Со овака изменет буџет, не е исклучено до крајот на годината да има уште еден ребаланс, и тоа најмалку од две причини. Прво, затоа што потврлањето на приходите е за цели 9%, а владата го крати буџетот за само 4,6%. Второ, затоа што власта предвидува значително повисок скок на цените од 2,8% во споредба со предвидувањето на Народна банка од 2%. Тоа значи дека приходите повторно се вештачки надувани. Со вака изменет буџет, владата одлучила дополнително да го зголеми задолжувањето од домашни извори, банки, фирми, пензиски фондови и други, за цели 60 милиони евра. Со тоа, владата само го потврди она што го посочуваше СДСМ, дека измените во монетарната рамка на Народна банка и планираниот упад во пензискиот систем треба да пренасочат пари од банките и приватните пензиски фондови за пополнување на дупката во чекмеѓето на државата. Заради ова, 300.000 луѓе кои сега работат ќе имаат пониски пензии кога ќе се пензионираат. Да резимираме. Кога оваа влада го предлагаше буџетот на почетокот од годината, тогаш само продаваше нереален оптимизам и купуваше време. Сега, кога предлага ваков ребаланс на буџетот, оваа влада само сака да ги сочува своите фотели, а сите ние во државата тоа треба да им го платиме. Ако после овој ребаланс повторно видиме реклама, тогаш бадијала правиме муабет за ребаланс и сите нивни оправдувања за кратењето во буџетот стануваат бесмислени. Благодарам. Дали имате некое прашање? Па тоа би била логична последица, меѓутоа она што е целосно нелогично е дека ова е во директна спротивност од она што владата го најави на почетокот од годината, дека нема да има нови вработувања, дека платите и пензиите се замрзнуваат за цела 2012 година и навистина граѓаните заслужуваат да знаат зошто владата го прави ова што го прави со платите. Значи, се друго се крати, тоа е единствената ставка која што така се зголемува.